dorime, interrimo ad appare dorime. Друштвото на ликовните уметници на Битола со поддршка на Министерството за култура ја организираше изложбата на графика. Во истата учествуваа Александар Поповски, Беди Ибрахим, Васко Георгиев, Владимир Симоновски, Драган Најденовски, Елена Георгиевска, Илија Кочовски, Лилјана Петровска, Маја Ковачевска, Марија Велевска Анастасовска, Мирослав Николовски, Панде Петровски, Сандра Котевска. Председателот на Друштвото на ликовните уметници Драган Најденовски не информираше дека и оваа година не очекуваат бројни настани поврзани и посветени токму на ликовната уметност.